Нема правда за поранешниот трудар, 63-годишниот Милан Стојановски од Каменица. Исплатата на премијата од осигурување во износ од 173.000 денари од осигурителната компанија по неговата повреда во јамата заглави по судските лавиринти. Нервоза. Веќе, мислам, нема што, мислам, тоа е, веќе, мислам, тие пари ми се на мене одбивани и сега нервоза. Сега сам веќе дури во шок, мислам, овај, да не мора трошкови давам, а сега, мислам, ми изврши пракет, мислам, заради, овај, мислам, нивните трошкови. И јас сега нема од дека да најдам пари да им платам трошкови, тоа не сам и во шок сам сега моментално. Два пати Основниот суд во Делчево пресудува во корист на Милан, но апелација два пати ја враќа пресудата, за сега да пресуди во корист на осигурителната компанија. Чим е платена премијата, значи, а е настанал осигураниот, настанала е повреда за време на работното место кај рудникот, значи, тужениот треба да му исплати надоместок на штета по основ на осигурен случај, заради тоа што се исполнети условите, постои договор за осигурување и е платена премијата. Милан се повредил во јамата на рудникот Саса пред 5 години, кога врз него паднала плоча. Повредата му го менува животот од корен, останува и без работа и со инвалидитет на ногата, кој според докторите е 16%. Има Господ, Господ ги отужи, сам со туѓа пара, мислам, овај, и судиите, мислам, и компанијата, сам осигурена компанија, сам, има Господ, гледа, со туѓи пари они да работат, да му зема на некој, мислам, и лепчето од рацете. Иако со последната пресуда Милан треба да исплати судски трошоци на осигурителната компанија во износ од 70.000 денари, тој не се откажува од правната борба, па поднел жалба до Врховен, но ќе бара начини неговото дело да стигне и до Страсбург.